Денес во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Штипедна од општините кои против комат Ципрска и авионскиот земја. Потрошени се околу 2 милиони динари, но колку граѓаните го чувствуваат ефектот од прскањето. Само еден ден по прилогот за вандализам во Штипската населба 8 ноември, граѓаните реагираат за нови локации со уништени реквизити. Овој пат мета се клупите од населбата Прибег. Најмалку 900 млади од последната генерација матуранти би заминале во странство, покажува истражување на Штипскиот правен факултет. На Меѓународниот ден на младите се поставува прашањето што треба да се направи за да се задржат во земјава. Инфраструктурата и понатаму еден од проблемите со кои се соочуваат лицата со оштетен вид. Штипското здружение задоволно што помина барањето лична асистенција да користат и слепите лица над 65 години. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.